му долико всушност на денот и постојано ќе ве потсетувам дека одиме во живо на 31-ви, драги мои. Што ретко кој тоа го прави или било која друга телевизија сите снимаат пред новогодишни емисии. Апсолутно. И тоа во живо три места имавме улица Македонија Сквер 21, студиото на Урбан Таки телевизија 21 и во моментов треба да го имаме Јовица од Будва. Ева го. Јовица. Всушност дека Дино Мерлин ќе ги забавува луѓето на плоштадот во Будва. Јовица, како си поминуваш, колку македонци има таму и што си посакуваш во 2019-та година? Добро вечер, Тино, добро вечер, Спасија. Ве поздравувам од тука, од центарот на Будва, каде што се надевам дека и може да забележите дека веќе атмосферата се загрева и се очекува ситно броиме до новата 2019 година. Што се внесува до музичката програма, вечерва во Будва, главна звезда е Дино Мерлин, а пред него атмосферата ќе ја загреат неколку познати имиња, како и музички групи од Хрватска. Дино Мерлин вечерва се очекува на сцената да излезе некаде околу 23 часот, а што се однесува до македонските туристи, може би нема да ви се верува пројката, ако ви кажам дека 200 автобуси се пристигнати тука во Будва од Македонија, што би значило некаде околу 15.000 туристи од Македонија. Вечерва, односно имбинатата, претходниот ден се присутни во Будва со цел да го проследат спектакуларниот концерт на Дино Мерлин, кој што пак не е за прв пат во Будва. Ова е трета негова година да биде да одржува концерт токму на 31 декември, односно да е дочекан новата година заедно со жителите на Будва, но и жителите од регионот кои што допатуваа во Будва да ја дочекаат оваа година. Не мичи устама, јер ово није ни време ни место за то. Нешто је у нама, до пола свето, а од пола проклето. Ситно броиме до новата година, како за вас спомина 2018 и што очекувате во новата 2019 година? Била е то една збиља динамична и радна година, много смо путовали. Već od Australije, preko Novog Zelanda, Amerike, Kanade, ovdje po Balkanu, po Evropi smo radili. Bila je naporna, dinamična, ali eto, sretan sam da je jedan ogroman broj ljudi sudjelovao na našim turnejama. I obično imam običaj reći da sam blagoslovljen da toliki broj ljudi voli slušati i pjevati moje pjesme. A što se tiče 2019. u skladu sa nekako mojim dobom i životnom snagom i tim nekakvim prirodnim tokovima, tako očekujem da radim i da se odmaram i da to bude jedna godina u kojoj će barem biti nešto što sam poželio da mi se ostvari u posljednje 4,5 godine, a to je malo više odmora. Niste prv pa go Budva za nova godina, ova vi je drugi koncert koji što go imate u Budva. Kažete mi što očekuvate večerva? Kakva je publikata sa toga što nema samo od Budva, ima je golem broj na Македонци, повеќе од 10.000 Македонци се вечерва присутни во Будва, и што е оно што најповеќе ве потсетува кога се спомени името Македонија? Па, Будва е една дестинација, ја мислим, где сме веќе трети пут за нову година, тоа ми е некако друга куќа, и јако се добро ту осишамо, некако е све посложено. Nema nekih velikih iznenađenja, osim onih iznenađenja koji mi hoćemo da malo na playlisti i zbog te posebne noći, kao što je novogodišnja noć, da to dočaramo i donesemo publici. A raduje me što će doći mnogo, kao što ste rekli, ljudi iz Makedonije i doći ljudi od svuda, iz Srbije, iz Bosne, iz Hrvatske. Obično ima jedan veliki broj ljudi koji se veže za te moje pjesme i dolazi na koncerte. Imam neke Slovake, Čehe, dolaze tu stalno, po turneji su sa nama i to vam je tako, duša traži društvo i zatvara vrata. Večera će biti prisutna del od vašata rodnina?
Da, da. Uvijek nekako dođe neko, ili sin, ili čerka, ili supruga, i još nekih malo šire rodbine. Tu smo. Dođe moji prijatelji iz Sarajeva, tako. Za kraj, kako je koga život odvije Švicarska? Ha? Pa to je jedna dvosmislena rečenica. Rekao bih da sam od onih ljudi koji vole red u ovom ordinarnom životu, ali ako je puno reda, onda se nekako emocije sklone i taj duhovni život nedostaje. Tako da je u životu sve jedan balans. Možete na bilo kojoj destinaciji svijeta biti sretni ako je to u vama. I blagodaram što govorite za TV21. Hvala vama. To beše Tino iz Spasija, ekskluzivno intervju na TV21 koje što go napravi ekipata koja što već je trete neprisutna vo Budva. Go napravivme vo hotel od koje što se nalazi samo na desetina metri od kade što momentalno se uome. To je glavnoto mesto, odnosno ploštadot, glavni od ploštad kade što večer vađe se održe i koncertot na Tino Merlin. За подсетување, ово беше интервју значи со Тино Мерлин, запрашавме неколку информации, односно неколку детали. Тој кажа дека по трет пат е во Будва, се чувствува како дома кога и да е тука присутен. А како што кажа, сместен е на десетина метри од тука во хотелот Авала во Будва. Во текст е техничките проби кои што зад мене се одржуваат во Будва, како што кажав, богата музичка програма со повеќе од 3 или 4 музички групи вечера настапуваат, а пред полно односно во 23:30 некаде часот се очекува да настапи главната музичка. Ти благодариме Јовица, довидување, поздрав до Скопје. Имаме уште многу гости во студиото, фала ти многу и убав помин. Триста автобуси за Будва, ова морам да го искоментирам. Кратко и јасно. Имаме човек од Македонија кој што и тоа како ја освојува европската, се повеќе и